Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Беше популарно едно време, нели, Me Too movement, кај што девојки си ги кажаа сите работи. Ти, фала Богу, ништо не напиша, никогаш сум немала, така? Ништо не напишав. Секогаш ќе го поддржувам тоа, затоа знаеш, што зборам, немаш таква знам, работа. Но никогаш не ми се случило на мене такво нешто, или непристоен предлог, или, нели, некој сексуално да ме А ти се доверила пријателка од сцената, да рече, не, Кики, вака, вака? Не, никогаш. Значи, што за тебе тиче, не имало такво нешто. Не, сега, значи, јас можам само да зборувам од моје име, така? Да. Така што никогаш не имало. Мислиш дека ти си направила амбиент да нема, а некој можда дозволил? Па и морам да кажам дека и се сложувам со тоа до некаде. Никогаш, леле, знаеш како, ова е многу една кревка тема, затоа што Ма добро, треба да збориме за работите. Можеби, на пример, види, можеби тие не дозволиле, но едноставно биле насилници. Не знам дали ги тепале, дали им впериле пиштол, значи сега да не одам врата, можда. Точно од крајност до крајност, но никогаш не сум била во таква ситуација. Дали И треба да се зборува гласно и јасно. Точно, тоа го зборам. Против насилство било какво. Ама како сама девојка која колку, 10 години живееше сама. Како сама девојка мора да си имала некој, како да кажам, Ама зашто да мора? Никогаш не сум имала. Ништо. Ама не, одбранбен механизам сакам да речам. Мора да имаш некоја од старт да даеш до знаење, друже, ја овде сум професионално. Морам да кажам едно големо благодарам прво и на моите дома, затоа што ме испратиле, знаејќи дека нивната ќерка е доволно зрела и стабилна. Иако 17 години само имаше. Точно, но првиот пат бев со сестра ми, така што она ме Она е 6-7 години постара. Она е 8 години постара. И морам да кажам дека мојата агенција Woman е една од најдобрите агенции, дека ги користи сите механизми да ги заштити своите девојки. Да.